Браво. И што ме пресле Витко знае дека одам да играм. Не можам. Чиста вистина. Гледате, родители, треба да размислите малце, море. Во денешно видео, луѓе, ќе реагираме на мојот втор телевизиски настап, на кој што сакам да си се потсетам малце, и знам дека ќе ме фатит многу кринж. На мојот прв телевизиски настап реагираше дедо ми, и од тоа видео имате линк во дескрипција, така да го гледате тоа видео и да уживате. Сега имаат неколку работи што сакам да ви ги покажам овде во оваа емисија кај што настапував. Прво, сакам заедно да слушнеме ова интро, дека многу ми праќа носталгија. Носталгично ми е многу. Носталгично, сега ќе. Добро, знам дека сум неписмен. Фала. Доста беше. Тоа беше прво што сакам да го покажам. Многу, многу ми беше ова убаво интро. Сега, сакам да ја покажам една слика што беше моја таму. Она, еве сум. Браво, легенда. Баш на моментот фатив. Вратам. Еве сум. Кристијан Таневски, глума. Да, таму бев за глума и сите мислеа дека сум да се представам као стендап комичар. Ова беше као талент шоу, Охрид Суперстар се викаше. И сега време е да го најдам мојот телевизиски настап, мојот втор телевизиски настап. Еве го Кристијан. Овде заврши тој настап, еве го Кристијан сега. Сега пак ме фаќа тремата, кога што ме фаќаше. Кристијан Танески. Минатиот пат. Кристијан Танески. Минатиот пат Даниел Јовески од жири комисијата ти рече: „Фраер ќе бидеш кога ќе пораснеш.“ Јас нема да се сложам со него и ќе речам: „Ти си веќе фраер и нема што да Фаца, брат, фаца. чекаш да пораснеш.“ Кажи ми, Кристијан, те гледа другарчињата? Тоа не реков фала, неписмено. Уште сум, ама се малце поедуциран, што знам дека треба фала да се рече. Школа? Да, сите ме гледаа и ме фалија. Дали, брат, колку сум само мал вака и колку глупо сум изгледа, брат. Само напред? Да. Само напред. Само Само напред, да. Само напред, само напред. Брат, колку кринж ова. Ѓубре носиш по џебови, ти можеш. Ако не знаете што се работи се овде што збори водителка, мора да видите претходното видео, кај што дедо ми реагираше на мојот прв телевизиски. Да го прашам, немаш ѓубре за фрлање, ништо? Нема. Исфрлено од сабајле? Да. Да го претресиме сепак. Да, се исфрли. Прашање едно. Фрлаш кај комшиите? Фрлам. Абе, така треба. Не, фрлам, мора да, легенда. Тоа е тоа. Одиме на сцена. Ајде. Колку се чудни возрастниве. Не требаше. Зошто денот да ми почне вака? Никако не можам да ги сватам. Не знам. Се им сметат. Е, не сум јас овој, значи јас реагирам на некој рандом дете. Не признавам јас дека сум овој. Само викет по нас. Ево, на пример, ќе дојме од нашколо, се бериме овде пред зграда да играме фудбал и оп, ете ти го чичко Митко, не бркат, многу сме галамеле. Абе, ај. Не можел да спијат. Кај се чуло, видело дење некој да спијат? Не можам, е, не можам. Ќе ми текнет колку луѓе го имат гледано ова. Видете. Не го имат гледано цело, ама преку 3000 луѓе го имат отворено ова, може да го гледале и цело некој. Плюс на телевизија што го гледа, на телевизија О2, кој што гледате овде пишит. Плюс во живо колку што го гледаа луѓе. Ноќта е за спиење, а не е денот. Ама ајде да не му сметаме него, одиме пред друга на зграда да играме фудбал, а таму не бркат Стојче. Да скршиме некој џам. Стојче. Стојче со папагалот. И шо ако скршиме, чудото големо, џамот стаклен, не е железен, скршиме, скршиме, ќе дајме сите по 10 денари, ќе го смениме. Ќе ми тегнет колку многу вежбав да го научам, ама се на памет. Скршиме, скршиме, ќе дајме сите по 10 денари, ќе го смениме. По 10 денари, двајца по 10 денари. What the fuck? Добре, Макс. Тие наместо да навивет за нас, кој што навивет за Барса или за Реал, За Барса тие или за викет по нас. За дутка малце, од Ами да дојд Меси да скрши џам и па него ќе викет, или ќе се срекни Меси што им го скршил џамот, ќе се фалет низ град. Ау, е. Ги роуст на комшите, бе, ги роуст. Фу, е, Господи Боже. Е, Ле. Страшна работа. Пратете се ова. Фу, е, Господи. Леле, мама, колку ме нервира. Леле, мама, па колку ме нервираат. Само викат по мене. Аман, бе. „Кико, сега те преслеков, не седи потен на циментото.“ Еми, кај да седнам? Сегде е циментот, овде циментот, овде циментот, кај да седнам? Абе, во право. И што ме преслекви, тко знае дека одам да играм. Не можам. Чиста вистина. Гледате, родители, треба да размислите малце, море. Вие што му правеле на детето. Јас гол да играм, ме преслеквила по 10 пати. Преслекви, тко знае дека одам да играм. Не можам јас гол да играм. Добро, сега. Мораш малце и перверзно да се смести тука. Ме преслеквила по 10 пати на ден. Чудото големо, на Марс се качила, што направила веќе. Даниел Јовески, иначе ова е... И што ме преслекви, тко знае дека одам да играм. Не можам јас гол да играм. Ме преслеквила по 10 пати на ден. Чудото големо, на Марс се качила, што направи. Даниел Јовески е најлегендарниот човек во Македонија. Тој тогаш ми даде најубави комплименти, беше во жири комисија. И видете колку нажалено ме гледат. Кутро дете нема што да прават, го пуштиле овде да се бламира. На тоа ме потсекат поглед. Ајла веќе. Најјака финта ни е. Шо седат кај шмаре, брат, леле, what the fuck? Кога ќе одиме кај комшина, им звониме на звончено и се кријаме насекаде. Се кријаме насекаде. Ја, не губи се. После кога ќе излезет, да видат кој е, ние им се смеиме. Мислат никој не дошол. Истина. Насмеете се, смешката не пропадне. Најповеќе така завркаваме баба Маре. Зашто ја стално се карат со нас родители, не? Ама јас си спремив една финта. Зедов еден новчаник. Не е киксер глуп. Вака, го врзав со жила. Новчаникот ми се распадна. Кога ќе се враќаат од на продавница, ќе го оставам вака на пат и ќе се скријам зад колана и тај кога ќе се навали да го земе, јас оп, оп, опа, вато! Хе, хе, хе. Колку е кринџ ова, ме најежи од што е кринџ, брат. Ќе види тај убо на кого ќе го колошит. Ќе и текне туште еднуш да ме исколошит. Ајде, одам јас сега. Се, да, се плаши се, да. Тоа нешто најкринџ што може да направи. Може барем еден круг да свртам, да. Ова све е твое, така? Да. Ова све е твое, да, вујко ми го правеше. Браво, мое се. Ти помага некој? Да, малце помогна вујко. Малце, малце повеќе. Ево, да, за помошта. Ево, да, за... What the fuck? Имаш звезда. Зрачиш. Имаш харизма. Хвала. Ти кажав и прошлиот пат, ќе бидеш фраер кога ќе пораснеш. Ќе бидеш фраер кога ќе пораснеш, еј. Као сега... Нема дилема, ево, и од мене едно да. Стварно. Нема дилема, брат, нема. Охриѓани сме ние. Нема дилема тука, брат. Звезда има, братов, охриѓанец и готово, мора да се стегне. Едноставно ни ги купи гласовиве. Ни ги купи гласовиве. Срамно. Ме навредивте се. Дека се, ако слезе пред нас. Не излаже. Интересно, интересен текст. Не знам. Направи, што најмногу ме бендиса, направи една драматична пауза, каде што се менува од една тема на друга, со добри гестикулации, несвојствено баш за твои години. Значи, пола од зборовиве, јас на тие мои години што ги спомнав, јас не разбирав ова што ми збори. Јас разбирав само дека тоа нешто позитивно и ништо друго не разбирав. Ево и од мене имаш едно. Да. Ги плени сите. Да. Ти рекоа Да. дека си фраер. Ај сега, флексај се нешто. Јас сега ти кажав дека не мора да пораснеш за да бидеш фраер, туку веќе си фраер. Задоволен си? Да, многу. Се гледаме во полуфинале, а? Да. Е, полуфинале ме одјава, корпа ми даде во полуфинале. Ама тоа ќе го оставам за следен пат. Тоа ќе беше тоа за видео, луѓе. Јас се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, оставете лајк. На 65 лајкови ќе реагирам на мојот последен телевизиски настап во полуфинале кај што ме одјаваја. Тоа беше тоа за видео, оставете лајк и сабскрајб дека кикстерите се најаки, ојме. И шо е бе ова? Кикстерите се најаки. И така, се гледаме со следно видео многу наскоро. Чао.